Традицијата ја продолжија најмладите. Со пеење на песната Бадња баба синоќа во Тетово дечињата го најавија Христовото раѓање. Бадник кој во градот почара со години се одбележува на специфичен начин, годинава помина во сенка на пандемијата. Тетовските мала вечерва за бадник останаа празни. Немаше палење на традиционалните бадникови огнови, ниту славје до раните утрински часови. Не се одржа ниту бадникарскиот маскембал, барем некако што тоа било минатите години. Ни со улиците можеше да се забележи по некое маскирано дете. Сепак традицијата не запре. Ја продолжија тие на кои таа и останува, дечињата. Сепак според мерките од владата кои не ги даде, моравме да се придржуваме кон нив, но бидејќи сакавме да ја зачуваме таа традиција и најмалите да продолжат, нашите деца ги маскиравме како и секоја година, тука е традиција во Тетово на бадник, односно ние викаме Бадња баба. Маските и годинава беа најразлични, дечињата пак најрадосни. Кажи ми во што си маскирана? У едно рок. Зошто ваква маска одбра? Зошто сакам. Добро, ти во што си маскирана? Јас сум маскирана во Снежана, пошто го гледам цртано и многу е убав. Браво, ти во што си маскиран? Ја у крадец. Зошто одбра таква маска? За сакам. Браво, ти во што си маскиран? Во велосипеди. Во што си маскирана? Во јуникор. Бадник во Тетово велат не се раскажува, туку мора да се доживе. Тетовци се надеваат дека следната година овој голем христијански празник ќе биде многу повесел и помасовно прославен. Христос се роди!